македонскиот народен театар. Со извадок од вечната куќа каде го глуми својот татко Ристо, и едноминутно молчење започна комеморацијата, на која колеги актери и пријатели се простија со Васил Шишков. Беше добар човек, другар и соборец, беше голем човек и емотивно и интелектуално и уметнички. Проговорија оние кои многу добро го познавале и почитувале. Болни воздишки плачеа пробиваат тишината. Светот и мената ќе останат многу посиромашни без тебе, проговорија од сцената на која Васил Шишков уште еднаш блесна пред да замине. Толку само го сакаше својот татко, бескрајно. Тој не беше Васил Шишков. Ниту така се подпишуваш. Секогаш беше Шишков Васил. Род, суштина, историја, љубов, семејство и болка. Васил Шишков дојде за да влезе во театарот на својот татко. Неговиот товар, товар што го носеше целиот живот, тоа што професијата што си ја одбрав го зголемуваш катадемно. Неговиот товар не може да се мери со товарот на ниту еден друг актер што го познаваме. Беа прочитани пораките на сочувство меѓу кои на председателот Иванов, министерката за култура Канчевска Милевска, градоначалникот на Струмица Заев, на колегите од Рамски и други. Комеморацијата заврши со песна која била поврзана и со Васил и со неговиот татко Ристо Шишков. Yes, man.